Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев, како и Министерството за здравство, во изминатиот период презедоа сериозни чекори во надминување на сите предизвици со масовната имунизација против коронавирусот. Навреме се набавија соодветни фрижидери за складирање на вакцините, беше направен прецизен план за вакцинација на населението и денес сѐ е подготвено за почеток на вакцинацијата. Првиот контингент вакцини вчера пристигна во државата како поддршка од пријателска Србија. Северна Македонија има пријатели и тоа се покажува на дело. Со овие вакцини ќе се вакцинираат здравствените работници кои во изминатиот период се во првите борбени редови против ковид-19 и кои секојдневно се изложени на ризик од коронавирусот. Според предвидената динамика, наскоро се очекува да пристигнат и кинеските вакцини, со што засилено ќе продолжи вакцинацијата на населението. И додека владата, институциите предводени од СДСМ се посветени на решавање на предизвиците и работат во интерес на граѓаните и јавното здравство, ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Мицковски, за сето ова време од корона кризата, седи отстрана и се однесува деструктивно. Лажни вести, кршење мерки, обиди за поткопување на здравствениот систем, навреди и понижувања кон здравствените работници, е сѐ она што граѓаните го гледаат од ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски во изминатава година. ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски не се грижат за здравјето на граѓаните. Единствена нивна грижа е како да ја зачуваат фотељата на Мицковски, кој шест пати губи од граѓаните. Нивните деструктивни политики се провидни, препознаени од народот и токму затоа уште долго ќе останат во опозиција. Ви благодарам.